Добар ден, почитувани наши гледачи. Добар ден и денеска од Канал 5 телевизија и нашата и ваша сакана емисија Гответе со Дракче. И денеска сме расположени и денеска ќе ви приредиме едно кулинарско шоу со еден посебен рецепт и посебен гостин кој што ќе го подготви на свој начин. Знам дека ќе бидете трпеливи и ќе бидете до крај заедно со нас. На самиот почеток поздравуваме и нашите пријатели, покровители на оваа наша емисија. Да ги поздравиме стокомак и да погледнеме дел од нивните производи кои што ги имаме на нашите рафтови. Ке погледнете дел од производите, но поголемиот дел на производи ќе си ги пронајдете во самите маркети на стокомак ширум нашата земја. Овде можеби нешто ќе ве подсетиме што вие можеби не сте го употребувале досега, но гледате дека секојдневно подготвуваме интересни рецепти каде што навистина производите се од стокомак и како тоа убаво изгледа. Да си ги поздравиме стокомак и за новата продажна линија, така наречена Македонка. Налепници со македонка на посебни рафтови во маркетите на стокомак, каде што можете да си пазарите и да купите производи со македонско потекло. Купувајќи ги производите на стокомак од македонско потекло, ги стимулирате и македонските производители, да си ги поздравиме и да им посакаме многу здравје. Да ги поздравиме и нашите пријатели од продавницата за домашни апарати и се за домакинството, а тоа е продавницата Мост, која што се наоѓа на булеварот Југославија, поточно така наречено народски пластичарската улица, на самиот почеток. Имате навистина убави апарати со кои што можете да си го олесните вашето работење во вашата кујна и навистина да имате убава храна. Се надевам дека ќе ги посетите. Најинтересното од се е што тие имаат и сопствен паркинг каде што можете безбедно да ја паркирате колата и колку време сакате вие можете да се прошетате низ продавницата и да си проверите што вам ви е потребно. На самата масичка имаме електричен бокал, па го имаме нашиот блендер, тука имаме и тостер и сето тоа од големата продажба на производи Арзум. Значи поздрав до нив и навистина квалитетот е врвен. А сега е време кога јас ќе го поканам мојот гостин за денеска. Во првата сезона не изненади со навистина убав рецепт кој што беше споделуван од многумина од вас и многу сакан и направен. Се надевам дека и овој рецепт ќе го направите многумина дома. Пејачот на нашето време, пејачот на минатото време, пејачот на идното време, човекот со бисерно грло, нашиот Круме Спасовски. Добре ми дојде. И убаво си кажав, на сите времиња. Пејачот на сите времиња. Добре ми дојде. Како си ми? Благодарам од срце, навистина искрено, убаво, спонтано, а убаво. Убаво, така не? Така, знаеш ти да водиш емисија. Браво, честитам. Многу ми е драго. Благодарам. Почитувани мои, навистина ми е мило и имам искрено срце да ве поздравам сите, да ви посекам се најубаво овој ручек, овој рецепт да биде како десерт. Како се вика десерт, така, нешто посен десерт. Така. Одлучи ми изненади да ви кажам, јас ова го немам правено и сега ќе научам од тебе. Како се прави овој рецепт? Има ли име? Па не, тоа е пишевме благо од Фиде. Познато благо на баба. Затоа што ја од баба ми го имам тоа уште научено. Знаете, сега е време на пости, а ние како деца постевме 7 недели. Нема трета мрета. Ако си дете, како родителите, така и децава. Така да во тоа време сите зимници за овие што се великденските пости се празнеа и качења и бурења и па и паметно. Зошто да се фрлаат? И се тоа што е оставено за зимница се средуваше и тамам ќе дојде пролет и почнувавме одново на нешто ново, а почнувавме со полџеви. Со полџеви, рековме. Од времето на полџевијата. Јас пред да започнеме со нашиот рецепт, тамо го вклучив, ја вклучив и рерната, ти ми рече треба да имаме и рерна, треба да имаме вклучена и рингла, ја вклучив, поставивме убаво тавче за твојот рецепт, но пред се сакам да честитам роден ден. Кога јас те побарав да бидеш гостин во нашата емисија, вие веќе славевте роден ден. Ние славевме роден ден на второто парафнуче, ето така. Илијан, и од срце го поздравувам. А вчера
мислам, беше роден денот на поголемото правнуче. На правнучето, така. Да, Затоа изгледаш ти младо. Лука, исто си го поздравувам од срце. И така да, овие родендени така неко спонтано не дојдоа. Како да ви кажам, има ли нешто подобро да дочекаш да славиш роден ден на Паравнуче? Како ги благословува? Колку е тоа убаво, вие почитувани гледачи, колку е тоа вкусно, колку е тоа, не знам, ти го полни срцево, кога човек ќе доживее да има дури и Паравнучиња. Крумче, повозрастните како благослов дава? Да даде Господ Паравнуци да дочекаш. Ете, тоа нели е навистина убаво. Значи, ти си начитано девојче, имаш многу книги издадено, затоа ги знаеш овие работи. Значи, навистина нема ништо поубаво тоа. Така е. Сега ќе започнеме со твојот рецепт. Рече се мери со кутлача. Со кутлача. Еве, повели и кутлача и шекерче. Рече треба да го подпржиме шекерот. Дали треба поголема температурата да биде? Ќе ти кажам сега. Можеш да бидеш овде. Ете така. Не, да не ми се растопи одма шекерот. Се става 2 кутлачи шекер. Ето, така тоа отприлike би му дошло околу 300 грама. Толку е ова. Толку, бидејќи... Одма ми го, дај ми го фидето одма. Добро, веднаш. Ова не ти е потребно, не ми е така. потребно. Кутлачата ни падна, тоа значи гости ќе ни дојдат. Гости ќе ни дојдат. Ќе ја подкренам јас, повели за тебе. Така. Исто се мери ова со кутлача, ама пошто фидето е веќе обработено во топки, можеме да го... Така, работи си ти, јас кутлачата да си ја подкренам и измијам, затоа што, ете, како велиме во кујната, може да има изгоди. Со рака вака ќе го истискаш фидето. Така. Вака. Вака ќе ја поисцедам. Така ни веле, ако ти падне вилушка, ќе ти дојде жена гост, ако е лажица машко. Вака, за рецептот. Народните поговорки. Добро. Треба толку, повели. Јас мислев цели крукчиња ти се потребни, а ти го ситниш. Реков, прв пат ќе го гледам овој твој рецепт. Така. Ако е топло, да ти подадам ракавичка. Уклучено е. Добро. На петка. Треба ли да се стопи? Треба малку да се стопи, односно да се упржи шекерот со фидето. Но во секој случај како да... Дај ми уште едно топченце. Добро. Морам да те запрашам, ти стварно умееш со кујната и познат си по пржењето на риба. Ми рече, Драгче, ќе пржам риба, но јас ти кажав, Крумче, слушај, риба пржеа многумина, направи го ова што не го направиле досега. Види, јас не сум кој знае каков мераклија за вакви работи, ама пошто сум многу стрвен и нешто што не сакаат дома да ми направат, јас сам си. Стануваш и сам си правиш. Јас сум стрвен за вакви работи, благи. Ајде, Бачке, пробаме сега треба да се упржи ова малку. Ова нешто слично ми наликува на кадаив, но ете тоа е... Па не, всушност и ќе испадне како кадаив на крајот, заради тоа што, ама види, во времето... Но принципот на печење е пржење на шекерот е Во времето, кога го правеле стариве, мислам, предци, немало толку избор на... Да, на производи, така, немало кадаив. Се правело. Како не ми е топло, шо е? Не, топлечко, еве, веќе можеме на осмица да го поставиме, рече да не ти изгори. Добро, ама затоа сега требаше да се... Ајде, двете ќе ги вклучиме. Двете рингли ќе ги вклучиме, ете така, за да ти биде топло. Не само да биде топло, него треба да го стопи шекерот. Добро. За да може да порумени и фидето. Добро. Ќе биде, имаме време. Како нема да биде. И сега јас, бидејќи кажавме за родендените, мораме да кажеме дека ти, Крумче, направи две нови песни. Со два нови видеозаписи, кои што се навистина барани веќе. И еве го. сите те фала, реков, веќе зголеме на температурата. Така може, да. Додека сме кај песниве, можам да кажам дека првата песна ја снимив за село Љубанци, кое... Таму да не изгори? Не, нема да изгори, ќе го спратам на другата страна. Ова другиот дел појаче го малце. И двата се појачени многу.
Ете така. Значи, за селото Љубанци е сниман видеозапис преубав пред манастирот. Видеозапис за манастирот Свети Јован, кој што е во лична собственост на... Еве ти ракавичка. Така да. Браво, бе, Драгче. За да можеш да си придржуваш на Илија, кој што е газда на Диме Фурна. Така. Да, човекот безпрекорно го има изградено тој манастир. Тој е еден прекрасен манастир и кој го нема видено, јас препорачувам да го видат. Тоа е во село Љубанци. Фантастичен манастир, а песната, текстот го напише за песнава Огнен Неделковски, музиката и аранжманот се на Менде Ташковски од Прилеп. Браво. Само малку да повлечеме да видиме, се исклучија двете рингли, кога сигнализира ќе ни биде изгасено, но еве малку простор и да помуабетиме. Добро. Не ти ги знаеме со овие да е да мојот според се зна. Во видеозаписот те видовме комите на коњ. Интересна работа е и тоа искуство. Дали како дете јаваше коњи? Знаеше ли или специјално одеше на часови за самиот видеозапис? Раснев јас како дете во село Горно Коњари и само сум се уште. Така да не само на коњи и на магаре имам јавано. Имам паѓано и од коњи и од магаре. Коњи од магаре. Така да тој као спорт се го прават, меѓутоа јас го имав доживеено како дете и уживав на тоа. Затоа што многу од колегите кога подготвуваат видеозаписи одат на специјални курсеви за јавање. За јавање, затоа те запрашав. Исто ја во Австралија на една турнеја, оти многу пати сум бил во Австралија и ме носеа таму на еден ранч кај што одгледуваат коњи и тој газдата, немојте да се качувате, не по англиски нешто зборува. Ја му викам што да ти кажам. Не само што се качам. И ќе јавам, да. Нема да ме втасаш со тоа. Твоето. Ево, види се како зарумена. Карамела, да. Сега камери можете да го видите ова како заруменува и Драгче, кај ти е бокалот со вода? Овде до мене ти имаш бокал, ја измив и кутлачата. Се сум подготвена максимално за твојот рецепт. Може од тука да го остави? Може. Вели? Треба ли вака мерење? Ајде. Ајде да ти асистирам. Ќе го исклучиме. Добро. Ако не изгори, ќе ни горчи наместо да ни биде благо. Не, нема да изгори. Колку сега ти се потребни? 12 кутлачи. На 3 кутлачи шеќер. 4. 5. 6. 7. Доволно, затоа што ги преполнуев, тамам има 12. Значи, мерката сум ја погодила од око. Од око. Мерка од око, може така. Еве ти ја пак лажичката, за да можеш да ги промешаш. Браво. Ти си за овие работи стварно... Вака, сега само малку да се одлепи. Ајде, тоа јас ке го правам, јас чекам песна. Песна чекам, а можеш и да си пееш и тука, додека си го работиш самото. Еве, само ова да се... Колеги, бараме најако што може. Ајде. Може. Фурнаджио, добро Бог ти дал невесто, има ли лепче за мене, симит и бела погача, има мила бети за тебе, има и врели баклежи, среќа ти ми подари, 3 рожби лични ангели. Штом ке влезеш во пекарава, чудна топлина ме обзема. Ти си сонце што ме
топли душава. Živi rožbite, со љубов што ги растеме, Господ златен да ги милува, внуци од нив да дочекаме. Јас сум момче студено барче, што жнеje бела пшеница, од нива моја голема, породна студена бара. Штом ке влезеш во пекарава, чудна топлина ме обзема. Ти си сонце што ме огрева, што ми ја топли душава. Во пекарава, чудна топлина ме обзема. Ти си сонце што ме огрева, што ми ја топли душава. Топли душава. Штом ке влезеш во пекарава, чудна топлина ме обзема. Ти си сонце што ме огрева, што ми ја топли душава. Ти си сонце што ме огрева, што ми ја топли душава. Браво, браво, браво. Ова е специјална песна, почитувани гледачи, направена за едно семејство кое под знак го викаат Кисми бурекџијата. Кисми сакаше, всушност нашиот предлог беше спотот да оди со глумци, меѓутоа тој изрази желба да биде семејството. Со семејството и тамам со трите деца, он има две керки и едно синче. И бети му е тука, тој изигра одлична улога и така да го направија семен спотов, така да е фантастична песна и ги поздравувам од срце. Дојди си сега овде, јас да ти помогнам, заради тоа што ставивме кршени оревчиња, ставивме и малку грозје, додадовме и ванилин шекер во сета оваа твоја смеса. Како рече, во минатото тоа го немало, но сега е можно да си додадеме и украсувања. Така, да. Сега се менуваат што се вели и вкусовите. Од многу имање не боли глава. Така, нели? Од многу имање не боли глава. Од тој што нема го боли глава. Тој што нема го боли глава. Да, малку ореви за украсување ќе додадеме од оскора и за посебен нели вкус, за да ни биде ова твое благото на крумче. Како се вика, благото на крумче. Добро, стави малце повеќе ореви, за да тоа емисијава гледаат обично, повеќе ја гледаат пензионери, да знаат дека треба мелени ореви, бидејќи овие не може да се грицкаат туку така. Пензионери и пензионерки, нели? Ќе додадеме. Така. Знаеш како тие старите луѓе како викаат, арнечко е. Арно, нешто убавко е, нели, арнечко е. Ете, така малку ќе направиме можеби и галама, но ајде.
не сака никако да го погодиме точното негово. Не е исклучено. Па да, мрсни се оревите, па знаат да залепат на ножот и затоа порано си имавме специјални машинки за ореви, рачни, така. Добро. Нашите пријатели од МОС мора да видат дека работиме со нивните апарати. Така е. Ете. Браво. Одлично. Тие се подготвени, ќе ги средиме за потоа да го поросиме, нели, ова благото. Крумче, ти си еден од естрадните уметници кои од самиот почеток е со Гоце Фест. Ова година доби и награди, благодарници, еден куп беше закитен и сакам да ни пренесеш и мене и на гледачите што се таму се случи, иако ти ми ги испрати, јас веќе ги имав да ги видам на... Така, да. Фестивалот се одржа во Домот на културата. Значи, навистина, овие зборови што ги кажуваш, јас сум единствениот македонски пејач кој што учествувал на фестивалот токму 35 години, токму колку што постои фестивалот. Така да добив специјална награда, 35 години учество и на мене ми беше стварно драго и ми е мило дека еве успеав. Ја имам учествувано на многу фестивали, на сите фестивали, нема негде кај што не сум учествувал. Меѓутоа не знам зошто таа патриотска, таа убава ново создадена песна во тој обнароден дух, да речем. И кога се пее за сопствената држава, со посебни емоции. Сите песни кои што ги имам испеано на тој фестивал безпрекорно одат на програма, така да една меѓу нив можам да кажам дека е не знам колку видов таму, колку има гледаност, рани, тоа се последните зборови на Гоце Делчев. Така да текстот го напиша, да спомнам и тоа, текстот го напиша Глумецов. Владо Дојчиновски? Не. Бидејќи со него соработуваш, мислам дека е тој. Томе Витанов. Томе Витанов од Велес, добро. Добро, го поздравуваме. И аранжманот ги правеше Драган Даутовски. Од срце ги поздравувам и двајцата. Тоа е една песна така забележителна. Секаде кај што одам, без разлика во која, дали сум во Австралија, дали во Америка, Канада, не е важно. Јас на времето многу патував. Сега, нели, сепак, како викаат, времето, како што уз речица има млади има свет остае, како го викаат. Точно така, века времето си поминува, но времето останува на младите. И нема лутеш, знаеш како ти е. Сега не сум јас така овие години сега да направам еден концерт кој што мора да го издржиш од 2-3 сати, тоа тешка работа. Правеше на времето и се уште публиката те сака, ќе патуваш некаде и далеко, но јас прво ќе барам песна, а потоа ќе кажеш каде. Ајде, ќе ти ја исполнам безпрекорно. Друга песна, за да биде весело. Сега песната валда.
наше градел Илија град Панова, манастир во слава на крстител Свети Јован. Тогаш извикнал силно, за да чуе Скопска Црна Гора. Фала Боже што го чуваш, моје златно љубанци. Љубанци село наше, досега многу роди, томити патриоти, да ја слават верата. Спремни со лепи вино, чекаме многу гости. Господ да ни прости, да се живи децата. Наше еден Илија ке се памти, манастир што дари, додека среќа пламти. Чедо Илија Божио, тебе Господ многу ми те сака, ми ти дарил внуци машки, лични три како ангели. Љубанци село наше, досега многу роди, помити патриоти, да ја слават верата. Спремни со лепи вино, чекаме многу гости. Господ да ни прости, да се живи децата, да се живи децата. Крумче, јас велам и тавчето ми се радува кога слуша музика и затоа веќе сме и пред крај, се гледа дека е испечено, но сакаше да кажеш дека ќе патуваш кај нашинците, ќе пееш на крајот од месецот април? При крај на месецот да, патувам, што голема чест ми е и задоволство што овој пат ќе патувам на источниот дел на Пиринска Македонија, на нашите тамо нашинци. Тоа ќе се случи на гробот на Свети на Јане Сандански. Тоа ми е многу драго. Имам припремено прекрасни песни, репертуар некаде од саат и 20 минути. Тоа ќе биде всушност како солистички концерт, така да многу ми е драго што ете овој пат имам таа чест да пеам пред тие наши луѓе таму. И на отворено. На отворено, да, токму така, да. Пред самиот. Да. Добро, ние ќе го побараме рецептот на денот, за да видиме што се нам ни беше потребно за денешниот рецепт. Постното благо на крумче. Едно пакување постно фиде во крукчиња, 300 грама шекер, 1 литар вода, 100 грама суво грозје, 100 грама ореви и една кесичка ванилин шекер. Крумче, бидејќи чудна жена, Вера, не можеме да ја слушнеме, ти додека плекчето го вадиш, можеш ли да си пееш една строфа? Драгче, за тебе не една, ќе пеам до зајди сонце. Ете, види, ова, прекрасно. мило. Ете така, браво. Ке сака секој да си... Ајде, додека се во тебе ракавичките, можеш овде да го поставиш, за да можам да извадам. Како не, да. Ете така. Ајде, Крумче, една строфа за гледачите. Чудна жена. Чудна жена беше Вера, сека и неа пак ме тера. Мирна реко, така е, мојот живот мака е. И така натака. И така. Рече дека ова благо по старински се ставало со лажичка. Во сегашно време... Во сегашно време го прават отприлика како баклава. Како баклава, но ние вака ќе го поставиме. Леле, драгче. Ете, вака.
за да се види рецептот на денот. Ете така. Како велиме да го доукрасиме, а потоа сите ќе си пробаат, затоа што треба да биде убаво. Ете така. Драгче, браво. Ете. Ќе додадеме и суво грозје и едно. Знаеш како еве вака. Ова е рецептот на денот кој што ни го подготви нашиот Круме Спасовски или благото на Крумче. Крумче, ми беше задоволство што беше мој гостин и гостин на нашите гледачи. Нашите пријатели од продавницата МОС се доделуваат подарок во кој што имате нотеси за да си ги запишувате важните моменти или да ве потсети и ваучер од 1500 денари, каде што можеш да си купиш нешто што ќе те потсетува на оваа емисија. Со задоволство, сега одма ќе одам во Стокомак и ќе си купам тоа што ќе го купам, токму ќе ме асоцира на. Но подарокот ти е од МОС, стоковната МОС. Одлично, како и да сте живи и здрави, мои гледачи, мои пријатели, мои љубители на мојата песна, ви посакувам се најубаво и ви посакувам великденски празници. Бидете живи и здрави. Ве сака Круме Спасовски. Ве сака Круме Спасовски. Драги наши, беше убаво и интересно да се подготви ова навистина убав специјалитет од Крумче. Се надевам дека и вие ќе си го направите дома, а можеби многумина и ве подсетивме на вашето детство. Ве оставам во добро здраве, ви посакувам многу љубов, среќа, здраве се разбира и ве сакам.